Кратка астролошка прогноза за подзнакот Јарец за 2026 година. Во ова кратко видео сакам да се фокусирам на главните теми со кои што подзнакот Јарец ќе биде конфронтиран во оваа цела 2026 година. Истовремено сакам да спомнам дека астролошките куќи ги тумачам како едни цели астролошки куќи. Што може да очекува подзнакот Јарец во оваа цела 2026 година? Еден голем бенефит ве очекува. Меѓутоа, истовремено и еден голем предизвик. Сатурн ќе патува преку вашата четврта астролошка куќа, и тоа од 14 февруар па до следните 2,5 години. Вашиот фокус ќе биде насочен кон вашиот дом, кон вашето семејство. Значи, на тоа поле ќе треба да донесете здрави и зрели одлуки. Ќе се почувствувате можеби немоќни, ќе се почувствувате блокирани, но Сатурн бара од вас да донесете зрели одлуки, здрави одлуки, да расчистите нешто на тоа поле. Е сега, сите оние од вас кои што се можеби слободни жени или мажи, знаете дека Јупитер е вашиот најголем благослов, кој што ви дава шанси и можности некого да запознаете до 30.6. Потоа ќе патува Јупитер од 30.6 до следните 12 месеци, ќе патува преку вашата осма астролошка куќа, каде што ќе имате можност со некого да влезете можеби во една врста на брак. За некого може кој што очекува некое наследство, исто така еден многу добар период за тоа, или па за некого кој сака за кредити, за зимање на кредити, исто така еден фантастичен период, значи од 30.6 па понатаму за следните 12 месеци. Тоа беше на кратко за подзнакот Јарец. Јас ви посакувам среќни моменти и уживајте во секој миг.